Надо усилить сотрудничество в рамках союзного государства, а на совещании... 15 години затворска казна и се заканува на уредничката и продуцентка Марина Овсяникова, која синоќа упадна во ТВ-програмата на руската државна телевизија со транспарент против војната во Украина. Марина била приведена набрзо по протестниот чин и според полициски извори се наоѓа во полицискиот одел во областа Останкино. Сепак адвокатите се уште не можат да стапат во контакт со неа. Транспарентот на кој пишуваше «Не за војна, за претја војната, не верувајте на пропагандата, ве лажат тука», беше видлив неколку секунди пред програмата да биде прекината. Таа предходно снимила и видео порака, во која го објаснува потегот. К сожалению, последние годы я работала на Первом канале, занимаясь кремлевской пропагандой. И мне сейчас очень стыдно за это. Стыдно за то, что позволяла говорить ложь с экрана телевизора. Стыдно за то, что позволяла зомбировать русских людей. Мы промолчали в 2014 году, когда все это только начиналось. Мы не вышли на митинги, когда Кремль отравил Навального. Нејзината постапка, портпаролот на Кремљ Песков, кратко ја охарактеризира како хулиганство. Од друга страна, украинскиот председател Зеленски го поздрави како пример за борбата против лажните вести. Тем, кто борется с дезинформацией и рассказывает правду, рассказывает реальные факты своим друзьям, своим близким, родным. И лично той девушке, которая вошла в студию Первого канала с плакатом против войны. Тем, кто не боится протестовать, пока еще ваша страна не закрылась окончательно от всего мира, превратившись в очень большую Северную Корею, вы должны бороться, вы должны не потерять и свой шанс. Случајот ја разбранува меѓународната јавност, бидејќи медиумски работник се соочува со висока затворска казна, незапаметен во поново време. Ова е чин на неверојатна храброст, напиша на Твитер поранишниот американски кандидат за председател и лидер на Демократската партија Берни Сандерс. Случајот со Марина Овсяникова се најде на денешната насловна страница на Гардијан. Во Русија речиси секојдневно има антивоени протести, но поради забраната за нивно одржување, секој обид завршува со апсење на демонстрантите.